Уште еден интересен музички настан, овој викенд во нашиот град, имено Организацијата Супкреатива. Оваа сабота повторно го организираат концертот Metal the Church, во рамките на кој ќе настапат повеќе групи од нашата држава. Значи, точно ќе се одржи многу доста необичен фестивал, тоа е метал фестивал. Metal the Church името, годинава по втор пат го правиме. Значи, ќе настапат 7 групи од државата, од кои како наши хедлайнери ќе бидат Орион, прават реобединување после 19 години. Ќе настапат групата Hardfaced од Охрид, Aeon Arcanum од Кочани, Raven Кичевчаните, другари наши, и три групи од Битола, останатите се Deadshot, Skullcrush и Melchior. Така, колку мислите дека на македонска сцена недостигаат и вакви евенти и повеќе организирани концерти токму од овој жанр на музика? Секако дека недостигаат, особено од метал стилот или општо андерграунд концерти се помалку и помалку се прават. Затоа дојдовме до една таква идеја да покренеме на иницијатива, да организираме нешто, така нашата организација се вика Супкреатива и сакаме да ја кренеме сцената на едно повисоко ниво. Концертот ќе се одржува утре на 18 во сабота. Во два почеток на концертот е 20 часот. Во ракометното игралиште се одржува, втор пат ова година, како што спомнавме. Карти има во предпродажба од цена од 150 денари, можат да се најдат во Extreme Bike и во одредени личености. Ние организаторите стално со нас носиме карти, за да се најдиме во пресред на луѓето кои сакат да присуствуваат на овој концерт. Па ги повикувам сите утре да дојдат и добро да се забавуваме на Metal the Church. Овој викенд забавувајте се со вашите омилени рок и метал звуци од повеќе групи. Настанот ќе се одржи на ракометното игралиште утре вечер со почеток од 20 часот.